На крајот на краиштата, дали сакаме обединета Македонија? Ако сакаме обединета Македонија, нас единствената реална опција за обединета Македонија е Европска Унија. Ако станеме членки на Европска Унија, ние ќе немаме граница практично ни со Пиринска, ни со Егејска. Нашите Македонци во Пиринска Македонија и во Егејска Македонија, сега Бугарија и Грција, ќе ги имаат сите права како сите европски граѓани. Со оглед на тоа што овие две земји, на пример, се членки на Европската Унија, тие ќе имаат европски пасоши, ќе бидат европски граѓани, ќе ги уживаат сите права. Дали тоа ќе биде право врз нивната сопственост, земјишта, денационализации, јазик, култура, така натаму и така натаму. Не постои друга опција објективно за достигнување на каузата Обединета Македонија. Таа е каузата. Се друго е бегање од каузата, се друго е предавство, се друго е продавање пувки и кочење намерно. Се друго е еднакво на национално предавство. Немој да кажеме се ние не ќеме Европска Унија. Не, ние сите сакаме Европска Унија. Се плашиме дека ќе не избркаат од работа или нема да ни вработат некој, или нема да ни дадат тендер, или нема да ни дадат 500 денара за лепење плакати. Ама така држава не се прави. И не се удирете у гради дека правите држава. Не правиме држава. Ја крадеме државата. Особено членствата на партиите свесно ја крадат државата. И единствена цел низ нивниот политички ангажман во политичките партии е да дојдат на било каква функција за и они да може да крадат од државата, не да ја градат, не да направат нешто. На прсти се бројат тие што сакаат да градат или граделе или правеле нешто. Граделе политики, граделе иднина, со остварувале визија, правеле конекции со Европска Унија, со НАТО, со не знам кого. Тоа е градење на државата. Државата не се гради само со асфалт. Државата се гради и како идеја, се гради и како систем. Државата е абстрактен поим.